Мајсторче, сакаш да играме избори? Избори? Избори. Ама газдарицава не дојде, бе? Уште не дојде, на проверив. Е, па ајде играме, ама ја не знам како се играат избори. Многу просто. Јас ќе бидам Дик, а ти ќе бидеш гласачот. И ќе гласаш за женскиве од календаров. Ајде. Ова многу пегава ми е некако, бе. Ако бе, холандско типче, англиско типче, ај види ова. Ајде, дале. За која ќе гласаш? Леле, какво грбче има ова, па тетовиранка, па леле, леле, Ајде. Ау, ау, како ме гледа, како ме гледа. Како ме гледа, човече. Леле, ова на љулјашка, па да си ја љулјаш од сабајле до вечер. У, како би ја љулјал, како би ја љулјал. Браво, бе, колега. Леле, леле, ова би ја штипнал, да ти кажам право. Леле, какви лепотици. Добро, бе, за кој ќе гласаш? Како бе, за која да гласам? Како да се одлучам? Како да се одлучам? Па сите ми се заљуби во сите, човече, како да се одлучам? Значи, ве гледам цело време и ви се чудам на памет. Газдарицата, да. Газдарица, ништо лошо не правиме. Само си играме избори 2025 година. Јас сум Дик, он е гласачот. Он ме тераше да гласам, Ај, доста, доста се вадите. Да гласам сега. Чекај, доста се вадите. Се извинувам. Значи, ќе добиете казна по 20% затоа што си играте избори, а не е пауза. Ај сега мрш на работа. Мрш на работа! Ми се мути паметот од овие женски, бе, човече. Ќе ти се мути паметот у ноември, кога ќе си ја видиш трансакцијската. Ради тебе! Добро, бе. Перверзњаци едни, човек календар да не им даде.